Така, останате со Слободен печат и понатаму, и како што на самиот почеток ви видивме токму во денешното издание, ќе имате можност и прилика да се запознаете подетално за анкетните прашања кои што Слободен печат секој понеделник ќе ви ги поставува. Се работи за еден циклус на анкети кои што ќе се случуваат на едно повисоко, односно поопширно ниво, а ги прави мојот колега, магистар Славјан Младинов. Тој е наш соработник и во оваа прилика ќе му посакам добро утро во Слободен печат. Благодарам за поканата и за можноста да ја објаснам оваа активност која што Слободен печат, односно Слободна ТВ ќе ја прави во наредниот период. Има прилика гледачите и нашите читатели во текот на изминатата седмица да одговараат на прашањето од кои медиуми во последните 12 месеци најчесто се информираат. Ние постојано ги подсетувавме за тоа, срекни сме и благодариме на сите кои што одговорија на ова прашање. Ајде да појасниме конкретно за што станува збор, каква е оваа анкета? Станува збор за потребата да им дадеме можност на гледачите на Слободна ТВ и на читателите на Слободен печат да отдадат своје мислење на одредено прашање кое ќе го поставиме во почетокот на секоја недела. Со други зборови, секој корисник на овие медиуми ќе може во тековната недела да го искаже своето мислење, а по завршувањето на тоа прашање, значи по завршувањето на циклусот од 4 прашања, ќе направиме разговор на таа тема за која сме ги поставиле прашањата. Вкупните одговори ќе ги анализираме секоја недела на овој начин преку разговор со вас, а по последната емисија тоа ќе го направиме со одреден соговорник меѓу мене и него. Идејата е всушност да видиме кое мислење доминира кај читателите и гледачите на Слободна ТВ. Учеството на читателите и гледачите е од пресудно значење и особено ќе го цениме нивното искрено мислење заради тоа што тие ќе долова таа слика на генералното прашање што ние го поставуваме, што доминира кај нив како определба. Така. Ова е многу битно да потенцирам дека оваа форма има два аспекта. Од една страна, гледачите ќе се изјаснат за одредено прашање за кое што ги интересира, а за кое што ние всушност го поставуваме прашањето, а од друг аспект е потребата дека тие ќе можат да влијат врз одреден процес доколку некое прашање добие таква поддршка, па одредени јавни политики да се креираат или одредени политики и ние како медиум да се свртиме кон одредена тема да ја обработиме во интерес на гледачите. Младиновски, она што е во фокус овој месец во однос на вашата анкета која што ја правите е околу медиумите во нашето општество, во Македонија, и колку гледачите и што гледачите, како се однесуваат, што сакаат, што не сакаат. За тоа сте фокусирани конкретно овој месец, така? Во овој месец тие имаат можност сега да се произнесат за нивното мислење во поглед на медиумите. Идејата беше да видиме преку кои медиуми се информираат, кои содржини ги интересираат, што би сакале како нова содржина и веројатно би дошло на крајот кој е степенот на довербата што го имаат во одреден медиум. Генерално, самиот концепт на едно прашање има своји ограничени послаби или подобри страни, меѓутоа идејата е всушност ние да ја доловиме една општа генерална слика за тоа мислење, да ја отвориме темата и да видиме дали таа тема може да биде обработена на начин со тоа што би предизвикала одредена критична јавност да се подобрат состојбите. Што вели вашето лично искуство досега, овој период, задоволни ли сте од тоа како се одвиваше анкетата, кои се предностите, кои се недостатоците на истражувањето? Врз основа на моето искуство и како социолог и како новинар можам да кажам дека во изминативе 3 декади, особено со развојот на интернетот, на општествените мрежи, може да се забележи сериозна промена во перцепцијата и во определбата на гледачите и читателите за одреден медиум. Она што до вчера го мислевме како современи или модерни медиуми, како што беше телевизијата и радиото, сега веќе можеме да говориме дека станува традиционални во однос на дигиталната технологија, односно порталите и она. Ова го кажувам од причини заради тоа што одредени медиуми се престроија во начинот на своето презентирање, на својата вистина, на својата содржина, и ние практично се обидуваме сега да видиме каде е преференцијата на мнозинството граѓани. Овде, бидејќи не можеме да ги испитаме сите граѓани, туку само оние што ќе ја посетат нашата веб страница и што ќе го одговорат прашањето, што говори повторно за една слика на читатели и гледачи на Слободен печат, односно Слободна ТВ. Какви се очекувањата од анкета? Предпоставувам дека бројот на испитаници или бројот на граѓани што ќе се определува да го искажат своето мислење од недела во недела ќе расте, особено што на овој динамичен начин ќе се обидеме и да го привлечеме нивната заинтересираност и интересирање за додадена тема, па дури и да подобриме некои наши содржини доколку биде ова една од темите или доколку општеството, односно државата, процени дека некое доминантно мислење треба да се прифати. Тука влегуваат и други теми, не би ги отварал сега во почетокот. Само би сакал да ја кажам кои беа елементите во рамките на ова прашање. Ние ги поставивме националните телевизии, значи национална телевизија како медиум, еве гледачите може да видат, потоа порталот како електронски медиум на кој практично граѓаните може да прочитаат секакови содржина, социјална мрежа и друго. Зошто е ова битно? Ние забележуваме дека преку интернетот гледачите веќе дигитално живеат и преку мобилниот телефон и преку таблетот. Со еден начин самите телевизии, самите радиостаници, вестниците, значи сите медиуми дојдоа во една дигитална форма за да може информацијата да биде достапна. И врз основа на тоа што го добивме од гледачите, всушност можам да го кажам тоа што ми сам веќе општо позната вистина, дека порталите со 63,6% гледачите и читателите на Слободна ТВ се определија како медиум што најчесто во изминатите 12 месеци го користеле. Другите медиуми се далеку помалку, се забележа дури помалку од 1/5, што укажува дека всушност користењето на порталите поради можноста што ја имаат лесно достапни на мобилен телефон, лесно достапни на компјутер и лесно достапни во секое време, им ја дава на читателите и гледачите. Она што би сакал да укажам овде, што е многу битно, е врзано со така наречените социодемографски карактеристики на испитаниците. Ние живееме веќе едно дигитално време, Македонија е развиена и современа држава, меѓутоа технолошки можеби заостануваме за некои други држави во светот, како што е Јапонија, Соединетите Американски држави, меѓутоа тенденцијата е таја, дека се повеќе ќе биде користењето на оваа технологија и се повеќе информациите добиени од печатените медиуми и од телевизиите ќе се пренесуваат и на порталите на самите медиуми и на социјалните мрежи за да бидат достапни до читателите и гледачите. Овде ми се наметнува прашањето колку овие податоци, овие одговори се релевантни и дали преку овие анкети ја доловуваме вистината? Како социолог морам да бидам критичен и критичар во однос на постапката. Меѓутоа, како новинар, морам да ја искажам добрата страна. Значи, слабата страна е тоа што е ова едно прашање. Меѓутоа, темата општо позната и можеме да се подпреме врз резултатите на претходни други истражувања. Добрата страна како новинар што актуализираме едно прашање за кое што сакаме, особено гледаме како е динамичен светот, да му дадеме можност на граѓанинот да биде информиран. А тој ќе си ја одбере содржината, потоа ќе одбере степенот на задоволство и ќе ја одбере довербата врз основа на содржината што му е понудена. Во намерата и како новинари, и како медиум се обидуваме максимално професионално да ја завршиме работата и секако оваа анализа и покрај ограниченото vreme i prostor što go ima jedno prašanje, sepak je dade jedna gruba ili generalna slika za toa što dominira. Самиот одговор на прашањето укажува дека ние не сме погрешиле во однос на добиеното мислење, односно испитаниците искрено одговориле за тоа кој портал. Би било загрижувачки или би било можеби и индикативно да добиеме сосема некој друг медиум. Тогаш веројатно или сме сгрешиле во поставувањето на прашањето, па не го разбрале читателите и гледачите. Во секој случај нашата намера беше прво да ја доловиме општата слика кој медиум, односно преку кој медиум се информираат граѓаните во изминатите 12 месеци, а во наредната недела ќе одиме и со наредно прашање. Ова беше подобната точка за анкетата за овој месец. Ќе ве прашам и вас, дали вие гласавте на анкетата? Дали вие ќе практикувате да гласавте? Признавам, не гласав на ова анкета, веројатно професионално деформиран, не ги пополнувам анкетите за да знаете како еден глас може да има влијание врз резултатите. Понекогаш многу значи тој еден глас. Како еден социолог, исто би сакала да ве прашам на што се должи потребата за правење на ваква опширна анкета и конкретно за оваа тема. Ова е разговор со гледачите и со читателите. Ние живееме во ова дигитално време во кое што се обидуваме на вистина да размениме мислење, кога им го даваме овој производ слободен печат. Ние ако не направиме ваква форма да ги прашаме, ние немаме повратна информација за нив. Да, повратната информација ќе добиме преку дистрибуцијата и продажбата. Меѓутоа на овој начин ние добиваме дополнителна информација што ги интересира. Веројатно по трката на ова време и самите луѓе сакаат да бидат многу кратки, многу брзи, содржајни и не сакаат да трошат многу повеќе време од тоа што има. Едноставно ќе ви каже тоа ми интересира и треба да го спакувате и да му го дадете тој производ. А заклучно со овој момент ќе затвориме ова анкета на прашањето од кои медиуми најчесто се информирате во последните 20 месеци, тие што гласа, уште еднаш ќе им се заблагодариме на сите кои што беа дел од оваа анкета и во оваа прилика ќе ве замолам да го најавиме прашањето на кое што ќе можат да гласаат од денеска па во текот на следните 7 дена. Како што кажав и во разговорот, намерата е преку 4 прашања да се долови една општа област. Овде е општата област новинарството, односно информираноста на граѓаните преку медиумите. Следното прашање за оваа недела гласи: за како вид содржини најчесто сте биле заинтересирани да проследите во изминатите 12 месеци? Значи сега тие одговорија кој медиум го следат, а сега кои содржини. Како предлог модалитети што им ги предлагаме се следниве. Нема да ги читам под број 1, 2 и 3, само ќе ги наведам. Вести, спортски информации, информации од уметност и култура, хумористични содржини, политички домашни теми, економски прашања, меѓународна политика, серии филмови, забавни емисии и под 11 друго. Значи, повеќе опции. Идејата е всушност да го доловиме и да видиме каде преферира доминантното мислење. Ние предпоставуваме за што би биле заинтересирани. Она што сакам да го укажам како многу битен социолошки фактор. Факт е дека социодемографските карактеристики, како што е возраст, пол, образование, занимање и слично и други, влијаат врз определбата на прашањата. Факт е дека дигиталната технологија е поблиска за една помлада генерација. И она што сакам да го укажам е всушност ние одиме со промената на структурата, да во наредната декада се поголем број на луѓе ќе ја користат оваа технологија, така што нема веќе да дојдеме до ситуација да имаме возрастни луѓе што не користат дигитална технологија, затоа што, да земам како пример, мојата и вашата генерација има голема разлика. Меѓутоа, вашата генерација веќе ќе дојде во едно дигитално. Но тоа не значи дека овие медиуми, да ги наречам сега традиционални, како што е телевизијата и вестникот, ќе ги загубат своите читатели. Луѓето ќе продолжат и натаму да ги користат овие форми, затоа што тие имаат една своја предност. Предноста што ќе ја искористат тие што ќе отидат во една форма на дигитална технологија, на веб страница и ќе биде информацијата достапна и за гледачите и читателите. За самиот крај на овој разговор ќе ви честитам за идејата, благодарам што сте дел од Слободен печат, посакувам успешно реализирање на сите анкети и веќе ви закажувам следна средба со вас идниот понеделник за кога ќе дискутираме за новото прашање. Благодарам за можноста и секако ги јас лично сакам да ги поканам гледачите и читателите на Слободен печат и Слободна ТВ да го искажат своето мислење па да го отвориме ова како тема во наредниот понеделник. Ќе повториме уште еднаш, благодарам уште еднаш што бевте со нас. Ќе повториме уште еднаш, од денеска ќе имате можност да одговорите на прашањата кои содржини најмногу ги читате на вашиот омилен медиум. Ќе ве поканам да го направите тоа и следете ги овие наши дискусии. Верувам дека ќе ви бидат интересни. Останете понатаму, останувајте уште последните минути од Слободен печат. Бидете заедно со нас.